Поетскиот првенец на Ана Павлева, збирката поезија под наслов „Вулкан во срцето“, беше промовирана во Кочанската библиотека. На шесетина страници се поместени 42 поетски творби и еден расказ кој младата поетеса Павлева ги создавала последните две години. Значи, пред се станува збор за една љубовна стихозбирка и во најголем дел од песните преовладува како тема љубовта и љубовта е една од главните инспирации за да се напише оваа книга и сите песни во неа. Колку време ти требаше? Па книгата ја пишувам одамна, значи се спрема некаде од основно училиште, песните се пишувани, значи, редоследно. Се работи за талентиран автор, кој со магијата на зборот успева да создаде стихови посветени на љубовта и животот, истакна промоторот на оваа поетска книга Ленче Стоименова. Љубовна поезија што се очекува од еден млад автор. Моја задача е да ги предизвикам читателите да ја прочитаат и има зошто да ја прочитаат, бидејќи во оваа стихозбирка секој ќе си најде нешто за себе. Ана Павлева е член на литературниот клуб „Копнеж“ од Кочани, а е ученичка во трета година во Средното медицинско